Ѓорче Петров, општина, пријател на спортот и спортистите. Почитувани, во изминатиот мандат покажавме и докажавме дека кога се сака, кога се има визија и се работи, може да се даде сериозна поддршка на спортот, на спортските работници, на индивидуалните спортисти, на колективните клубови, може да се инвестира во инфраструктурата, што значи современи услови за развој на спортот во сите дисциплини. Успеавме да изградиме осум нови спортски терени, дел на вештачка трева и дел на најсовремена тартан подлога, а во моментот градиме уште два, едниот на Пољана во Хром и вториот на Шицка. Во новата програма се обврзуваме на дополнителни работи во делот на спортската инфраструктура, изградба на три нови современи спортски комплекси: во Стопански двор, во Волково пржина и во местноста викана Пољана во Кучково, каде што Ѓорче Петров ќе ја добие и првата арена на спортовите. Дополнително се обврзуваме да инвестираме во изградба на нова спортска сала за учениците од подрачното основно училиште Јоаким Крчовски во Никиштани, да извршиме реконструкција и да прераснат во спортски центри дворовите на основното училиште Тихомир Милошевски и основното училиште Ѓорче Петров. Ќе поддржиме и ќе ја зголемиме поддршката за индивидуалните спортисти и за колективните спортови. Свесни сме и работиме на тоа да во Ѓорче Петров секој еден има услови да се развива и да се гради низ спортот. Ќе продолжиме со поддршка на општинскиот училишен спорт и на лигите, ќе продолжиме со поддршка на традиционалните турнири во Ѓорче Петров. Спортот е здравје, спортот е начин на живеење, спортот е она што е иднината за секое наше дете овдека во Ѓорче. Направете го вистинскиот избор.